Во срцето на Балканот се наоѓа земја богата со историја, култура и потенцијал. Иднината почнува дома. Претставуваме 32 изворени личности, симболизирајќи ги 32-те години независност. Визионери, креатори, двигатели на идните промени. Придружете ни се додека ги истражуваме нивните успеси, идеи и предизвици, да насликаме слика на нација во подем. Мојата секојдневна посветеност ја поттикнува идејата дека секоја акција, без разлика колку и да е мала, има значаен ефект и може да допринесе до бран на промени. Секој еден поединец во општеството кој што е пример и кој што со својата посветеност работи, докажува дека таквите луѓе можат да допринесат до поголеми, поопширни општествени промени. Страста на луѓето за работа и за промени, за активности, на луѓето со кои што сум опкружен, е заразна и ме турка и мене да постојано се подобрувам и да постојано гледам како да на поинаков и подобар начин да допринесам на заедницата. Мојата улога што влијае на позитивните промени во македонското општество ја гледам како еден катализатор на позитивни промени во тоа општество, посебно преку искористување на моите знаења и искуства. Целта е да се придонесе во едно општество каде секој поединец, посебно младите, ќе бидат мотивирани да го изреализираат својот максимален потенцијал. Некои од клучните предизвици со кои што се соочувам се ограниченоста на ресурсите, општествениот отпор кон промени и поддржување на едно постојано ниво на мотивација и на ангажираност. За да ги надминам овие, се фокусирам на градење на константни и трајни врски со заедници, со деловни партнери, со поединци, со цел да се искористат, значи, да се искористат и да се искомбинираат тие ресурси, заеднички ресурси, за да се дојде до крајната цел, исполнување на одредени резултати. Богатството на македонската култура со своите длабоки историски корени и живописни современи изрази за мене се значаен извор на инспирација. Јас би рекол, уникатниот спој на традиционалното заедно со современото, современите потреби создаваат една средина каде што се поттикнува иновација и константен напредок. Ја замислувам Македонија на иднината како е просперитетен центар на иновации и културно богатство, каде што се почитува и слави различности и се користи за колективен напредок. На младите од Македонија би им рекол: прифатете го и сакајте го културното богатство и различностите и можностите кои што државата ги нуди како извор на сила во вашите активности. Вие сте не само лидери на иднината, туку и менувачи на денешницата.